Пекчевските пензионери наскоро ќе добијат ново пензионерско картче. Заради проблемот со отуѓувањето на просториите кои што моментално пензионерите од Пекчево ги користат за своји потреби, Сдруженијето на пензионери од оваа општина до Советот поднесе иницијатива, преку која целосно се бара да се разрешат постоечките простории на Сдруженијето, со што за таа цел тие ќе добијат ново современо пензионерско картче кое ќе биде сместено во просториите на стариот противпожарен дом. Ние дојдовме до констатација дека единствено и најефтино решение да се адаптираат просториите во стариот противпожарен дом и да се прилагодат според потребите за наши услови. Ние сме мало здружение, мал број на пензионери, али истаме исто како и другите што има услови и ние да имаме катче дека ќе се секојдневно забавува. Значи, еве, конечно решивме да го надминеме и најдовме компромис и решение за да го надминеме проблемот со пензионерски дом. Во прва фаза, значи, предвидено реконструкција на овој пожарен дом во делот кај што биле гаражи. Во моментот ќе се адаптира просторот, заедно инвестицијата е заедно Општина Пехчево со Сдруженијето на пензионери од Пехчево. Предвидува сала, која што ќе биде сала за секојдневни активности на пензионерите, канцеларија за председателот и секретарот, тоалети машко-женско и чајна кујна. Изградбата на новиот пензионерски дом, која ќе се одвива во две фази, ќе ја чини Општина Пехчево околу 2 милиони денари, а во втората фаза од реализацијата на проектот, Општина Пехчево планира да изгради и нов современ музеј, во кој ќе бидат сместени значајни историски артефакти од подрачјето на Општина Пехчево. А другиот дел од зградата е предвиден за музеј, во кој што ќе бидат изложени артефакти од нашиот крај и некои други содржини автентични за нашиот регион. И секако, најубавиот простор горе ќе биде сала за состаноци на самата за општината и секако тоа е и сала за венчавање. Инаку, целосната реализација на проектот за изградба на нов пензионерски дом во Пехчево се очекува да заврши до крајот на 2017 година.